За Пендаровски и Мицкоски и Ковачевски се во право. Првиот човек на државата, коментирајќи ги спротивставените ставови на председателот на владата и председателот на опозицијата по лидерската средба, е неутрален. Според Пендаровски, точно било дека има промена во ставот на опозицијата, но и точно е дека ВМРО ДПМН имаат поставено предуслови на средбата. И Пендаровски имал желба уставните измени да имаат одложено дејство, односно тие да почнат да важат по влезот во Европската унија, ама тоа било нереално. Премиерот е во право кога тврди дека има драстична промена во ставот на главната опозициона партија. Опозицијата е во право кога вели дека незините предуслови дополнително кои ги има испоставено на таа лидерска средба, особено ова второто што вие го споменавте за одложено дејство на уставните промени или да важат од кога би влегле во Европската унија или кога ќе заврши процесот на ратификација на тие пристапни протоколи како ги нарекуваат. Според мене тоа е апсолутно надвор од реалноста. Значи, ја би сакал такво нешто. Прашан дали до почетокот на Брдобриони самитот, кој се одржува во средината на септември, ќе се донесат уставните измени, Пендаровски вели дека и да има мнозинство, процесот траел повеќе од 3 месеци и нема шанса да се завршат до тогаш. Главното барање од заклучоците на Советот на Европа од минатата година, дека малото бугарско национално малцинство кое живее во Македонија да биде дел од уставот. Во тој дел, реков, се забележува една промена. Неодамно имавме лидерска средба на која се сретна највисоките представници од власта и од опозицијата, и тука лидерот на главната опозициона партија искажа подготвеност да влезе во владата и да гласа за таа уставна промена, со тоа што се разбира постави неколку други предуслови кои до овој момент не се разрешени на релацијата власт-опозиција. Иако Ковачевски вети дека ќе обезбеди двотретинско мнозинство за внесување на бугарите во уставот, сега соочен со реалноста седна на маса да разговара со опозицијата како да го испорача она што го вети пред Европа. Мицкоски не прифаќа уставни измени под бугарски диктат, туку неговата понуда беше базирана на 3 столба: гаранции за македонскиот идентитет и јазик, обврска и за Бугарија да ги почитува пресудите на Европскиот суд за човекови права. Пакет економска поддршка за граѓаните и стопанството, како и одложена примена на уставните измени се до влезот на Македонија во Европската унија, со што нема да има нови условувања во процесот на преговори.